Добре, имаме звук, имаме камера, одиме. Отпред саат од денес си го зедов Тошо Филиповски. Тошо, добро дојде во Југото. Добро те најдов. Како е во Југо, вака и во Битола, за време на Манаки? Ја на Манаки често дојдам, а прв пат се возам во Југо. Во животот или? А ја мислам дека и во животот. Сериозно, не никош? Сеќам, ја не сум имал, а не сеќам дека некој мој пријател некогаш имал, имал Југо. Па некогаш ме возел, баш не ми текнува момент. Па добро, и ова историја на некој начин колата, како што ти со... А ја знам приказнава, нели? Јас сум малку постара генерација, знам да, ово. Тоа ете така. За Југото. Да, сакам да спојам Југо историја и оно што го правиш ти е историја, исто така, ајде, така? Така. Ти си жива енциклопедија, ако може така да се каже. Ајде са, и така може да кажем. Така може, како те наимат наречено, жива енциклопедија, роке... Секако, ама не гледам тоа така... А не знам како да, ниту да го дефинирам, у суштина е нешто што го сакам и го правам и без го правев. Да. Предходно и без да имав можност дел од тие работи да ги публикувам, да ги објавувам, да ги средувам, си ги собирав. Така да ако некој сега тоа го нарекува кој енциклопедиски труд, окей, меѓутоа ја малку поинаку ги си ги лично перцепирам тие нешта, за мене тоа е една убава го спомнати момент од историја. Која сум ја живел и желбата ми е да соберам, да сочувам, да не остане, ете, само на, бидејќи јас кога растев, сето тоа беше наративи, раскажување, урбани приказни, сега сакав еден убавен дел од таа историја, оно колку што ќе стигнам, да го сочувам на, дали на аудио формат, на ова, почеве што ја објавувам, дали, како пишам збор со книгите, така да, ете, на некој начин се е тоа енциклопедија. Тие што не знаат, значи ти си колекционер на грамофонски плочи, имаш многу томови на. Да, види, не на... само на грамофонски плочи, у суштина имам една голема мана да собирам се и се што. Ето така, да. А едноставно не фрлам, мојата куќа у Кочани е преполна со секакви артефакти, значи ја можеби не го употребувам, или не сум го изведел на светло дено и останати сегменти од моето колекционирање, пример, сакам филм, следам да. Филмови, собирам тие флаерчиња, такви работи, така почнав и со музиката, значи ги чувам тие флаери, плакати. Едноставно имам некоја болест она за чување, да за чување. Чувам, а дали некојаш јас ќе ги употребам или ќе му ги позајмам, дадам на некој што ќе ги сочува тие. Знаеш како Манаки велел едно кадро за мене, друго за историјата. Ете, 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 паметно, така паметно да размислувал така да ја собирам. Еве, кога спомна плочите, собирам по неколку примероци од македонските изданија, едно за чување, друго за изложување, трето за слушање, така да се најдат. Ето така, имаш значи и цела енциклопедија, том, како и да се нарече тоа за македонскиот рок-н-рол. Тоа се четири книги досега. Да. Едната е македонска енциклопедија, рок-енциклопедија. Шо има внатре? Колку бендови се запатени? 333 бенда, 333 македонски бенда од почетоци, значи од 63-та година, па до некаде неколку години пред објавата. Тоа се информација која што ти ги имаш, но еден не би си бил во комуникација. Класични, да, биографии, класични биографии за бендови, за 333 бендови. Така. Начинот на кој што ги собирав е дел од материјалите, нормално, што ги имам јас, дел од 6-7 месеци истражување интензивно универзитетска и најголем дел од разговори со луѓето. Тоа се неколку стотици и стотици. Види, самото пишување интензивно 2-3 години ја пишува. Да. А самото приготвување, разговори, оформување, концептот, десетина години секако работев на таа книга, која што излезе 2018-та, потоа наредните три книги, втората е македонска дискографија на винили, 2019-та, третата е македонски рок времеплов, 2020-та, чи нам беше, да, и 2020-ти, минатата година, 2022-та е биографијата за Мизар. Така, така да, веќе полесно, потрошив многу години, нормално, на средување на тој материјал, ја колекционирам 40-тина години. Е, така. Меѓутоа, за... 10-тина години ми треба да ги го средам целиот тој материјал, што го имам, за да можам се секоја година да објавувам по некоја книга. Точно, прашањето ми е, бидејќи тоа се многу луѓе, значи многу карактери, многу групи. 2500 луѓе се споменати во енциклопедијата. Така. Значи, ти
делумно си бил во контакт, да речеме, со па, тие луѓе. Па, 1500 луѓе. Ето така, јас кога вака се организирам во југото за да снимам со луѓе, имам потешкоти. Ти како се снајде, сигурно си имал некои предизвици, сигурно си имал препреки во текот на целото друсе со здајде, некој приказна тука да ни раскажеш. Имам многу приказни, нема у детали, затоа што ќе одземе многу време, да. Меѓутоа, те сваќам и тебе. А работата е дека недовербата, особено за правењето на енциклопедијата, бидејќи беше прва, од воопшто енциклопедиски тип нека публицистичко дело во Македонија, и самите музичари со кои што комуницирав и нема некоја претерена доза на доверба дека нешто од сето тоа ќе излезе со оглед на тоа дека ме знаат, значи јас сум работел медиуми со години пред тоа, ме знаеа музичарите, немав проблем да стапам во контакт, меѓутоа недовербата беше огромна, као, ајде, тоа е огромна, е, тоа е огромна, сите се свесни дека е тоа огромен труд за кој што генерално во секоја нормална држава го прават тимови на луѓе, седнуваат и со не ти се има некој налутено за нешто? Не, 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 едино, не си го објавил, не си го спомнал? Не, немаше такви работи со тоа што јас во старт најавив дека тоа е само прв дел, јас знам и имам, и подготвувам, да, нови 333 бендови, веројатно тоа ќе биде за едно-две години. Има Македонија толку бендови? Абсолютно, јас сум, тука е недовербата на сите кои им кажувам, сите на рака ќе избројат, кои ќе им кажеш, ајде, македонска сцена наброј бендови, ќе избројат 10, 20, 30, кои им кажам, книгата е 333 да. И имам уште нови 333. Со, од кај значи, гина иде прашање? И тоа не са бендови, оно што не оставили никаков тракт. Ова са бендови кои што имаат снимки, кои што настапувале на концерти, на фестивали. Да. Значи, сериозни бендови, не е тоа за ебанција. Ама, ете, пустото тоа што до сега не сме ги забележувале тие работи, па доаѓаме до ситуација да подзаборавам и тоа е нормална работа. Деве, ти битлски бендови, да те прашам сега, ќе наброиш 3, 4, 5, а ја веројатно ќе ти наброем барем уште 55. Да. Кои што оставили некаков трак. Да, добро, се тоа. И сепак, значи, имам историја во тоа. Имаме, еве, тоа беше една од работите заради кои што ги пишува. И колку е важно ова нешто да постоите во нашата држава? Како... А важно е, тоа е документ на едно време. Документ да. за иднината, кој што зборува, нели, за какво тоа било минатото. И е одличен документ за покажување на сите оние странски пропаганди кои тврдат дека Македонија е, не знам, вештачка творевина, Македонија е вака, Македонија е онака, не, Македонија има сериозен урбан дух пред се, и Македонија има со што да се горде, освен она фолклорот, сите што да. Го спомнуваат се, ние имаме сериозна и квалитетна и квантитетна современа македонска музичка култура. Ето така. Така да убава е генерациите кои што доаѓаат, кои ќе сакат на нешто да се навратат, да се подсетат, да дознаат, да имаат што да прочитаат. Значи, друго е урбани анекдоти да се пренесуваат, а друго е кој ти имаш од каде да се, на што да се повикаш. Да. Јас пак ќе кажам, не можам да тврдам дека или наоѓам некои ситни грешки тука и можда не е во 100%, а пошто имам многу податоци тука и лесно човек може да се изгуби. Веројатно ја пишувајќи тоа сум се некаде ненамерно сум се изгубил, меѓутоа 99% е релевантни биографии на бендовите. Сега преска ме праша, се не ти оставам ја многу време, ама кога ќе ме размоабетиш онда. Да, да. Имам проблем со зборење. Значи си тие енциклопедии сакам да ги кажам. Зборе, што е, не е проблем. Значи бендовите, знаеш, на прво имаше тој момент на недоверба, екса 10 години, па ќе направиш, па тоа сам нема шанси кој ќе го направиш и при тоа нели нема шанси, ајде ќе се видиме денес, ај дај ми информации, важи, еве ти пет информации, еве ти една фотографија. Да. Ќе се заврши на крај која видоа. Лале, што не ми кажа бе да ти дадев и други, ја најдов други, па еве. Извини, не верував, ама геш сега, ако правиш нешто слично, ќе ги најдам. Да, ама во сувија случај, добро е што се јастел простор, за да и понатаму да може да се развива цела ова приказна. Тоа е основата. Македонска рок енциклопедија е основата на било какви идни. Значи, додека ме држи мене живото, здравјето, ќе работам, ќе создавам, ќе творам, ќе пишувам. Колку ќе излезат од тоа книги, не знам. И тоа остават поле за идните генерации да можат да се надоврзуваат, што би значило. Како што започнав книгата за Мизар, значи сега ве работам на книга за Готра, Горан Трајковски од Анастасија. Така да ќе следуваат и други книги и некои идни генерации ќе пишуваат други книги за одредени бендови, за одредени сцени. Зашто да не излезе книга за Битола?
за битолската рок сцена. Се малку да не сврти, ја гледаш? Е, така. Пренасочување на сообраќајот. Елистер, Еврофармира. Денес е тие? Веројатно, веројатно. Така да, Битола има огромна, огромна сцена која што заслужува да биде представена во една книга. Знам дека Иле Марков правеше една книга за битолската панк сцена. Така да, веројатно, и имаше една девојка Наташа, ми се чини, заборав, исто имаше некоја, не знам. Значи заборав... имаш колеги, да речам, вака што се занимава. Па има луѓе кои што се занимават, ја верувам дека ова ќе им биде посериозен подстрек за, за малку посериозни истражувања. Да, значи... ама твоето некако излезе на површина, знаеш и медиумски го има, постоиш, те има, да речеме, во многу медиуми, те има, те пишуваат по портали и така натаму, знаеш, доста си влијателен. Тоа беше поентата, значи, книгата Македонска рок енциклопедија е направена и да биде и луксузно издание. Так. Значи на тврд повес со, со мотница, голем формат, самата е 2 кила, 2,5 кила, тешка. Значи сакав да биде сериозен труд. Ја се уште сметам и се борам за тоа да македонската рок сцена го добие заслуженото место генерално во медиумите. Што значи не сакав у старт да одам со некоја книжка на обична хартија, да, а скромно направена. Сакав да ја дигнам сцената на едно поголемо ниво. И сите наредни, на пример, останатите три книги се потоа веќе првата е црно-бела. Овие се веќе во боја, мизаре дури и двојазична. Така да одам се порепрезентативно. Плочите што почнам да ги издадам, издавам исто така се репрезентативни, објаснуваат еден период, едно време. Еве сега ќе ја покажам ова. Ајде може. Кога сме веќе ке плочата, утре имаме промоција и музиката, еве веројатно ќе се види. Да, сигурно. Плочата на паркети, ова е легендарно издание од 96-та, тогаш објавено само на касета и сега после 27 години за прв пат го објавуваме на, на, на винил и ова е документ на едно време. Ова е одлично. Нешто што Битола, Битола пред се, ова е иконик бенд за Битола, меѓутоа за воопшто македонската музичка сцена е еден од најзначајните бендови и еден од најзначајните албуми. Да. Самиот автор на Омотот Игор, Александар Сотировски, исто така многу битен стрип цртач, кој што го направи прекрасно дело со ова. Со ова, да. Со ова издание, одлично негова идеја. И се зошто се слуша музика на винил? А, са, тоа е веќе... друга малку, тема, малце. Тоа е сосем друга тема. Ја, види, најбитно е да се слуша музика. Так. Тоа што јас обожавам винил и сметам дека винилот така е еден подолговечен медиум кој што нуди малку поинаква естетика, значи можеш да уживаш во омотот поинаку, самиот чин на слушање, значи не сум ја од оние кои што преферираат да кажат па звукот е подобар, не, не, мене ми е фетиш станувањето на 20 минути да свртам плочава, е, со внимание да ја отслушам тие 20 минути, да, да го разгледувам омотот, да. Едно, друго. Тоа ми е уживањето, тој чин на 40 минутно слушање на еден, на еден албум. Ставањето на CD ми е она, 17 минути сум заборавил кога сум го уклучил CD-то и што слушам. Да, оно што е интересно е што, значи, голем дел од живото си посветил на музика, а не си музичар. Никош не сум се нарекувал музичар, формално, дефинитивно не сум. Да, свидиш на нешто? Не, имаш... не, имав 86-та еден хардкор панк бенд, првиот во Македонија, кој што праеше многу кратко, всушност тоа е некои демо снимки кои се објавили на касета и тоа е ништо, никад не ме интересирало тој дел нешто посебно, не сум музичар, не знам да свирам. Да. Тоа со пењето беше урлање, она хардкор екстремно. Е, така, баш така, баш, баш. Ама не, повеќе ме интересирало вака, значи цел живот сум сцената како новинар, радио, телевизиски емисии, да. Списанија сум правел, тук и таму организирал концерти, еве издавачство. Тоа повеќе ме интересирало отколку самиот чин на ја да продуцирам музика. Веројатно не сум талентиран за продуцирање. Изнимно сум благодарен на се ова што македонската музика испродуцирала, па сега ја можам на некој начин да го, да го представам на јавноста. Тоа е што го сакам. Во ред. Тука е, мислам дека и крајот на времето, тоа ќе ни почне и настанот и така натаму. Фала ти многу. Фала ти премногу, значи имаме многу што да му обетиме за тебе, знам дека ти оди, али еве, се некој краток формат. Чкембари ни се тука, ќе го запалат се малку плоштадот. Ако, ако, за победа нека е. За победа многу. Ете го. Виде? Почна убаво. Заедно нека е ова. Ова слават пред време од паркети. Гледаш како те пречекавме? Ова е славење на паркети и на плочата која што утре ја промовираме во магазин. Ете така, тоа што фала ти уште еднаш. Фала и тебе. Поздрав до сите, гледајте не. Се гледаме, чао дечки. Чао.